Млад човек кој гордо стои пред сите животни предизвици. Поздравете го, Марио Михајлов! Почитувани присутни, почитувани граѓани, почитувани храбри, амбициозни луѓе, разумни луѓе, почитувани другарки и другари, мои сограѓани, мои сопартици и мои соседи. Најискрено и најодговорно, како иден советник во општина Штип, како ваш иден борец, како ваше идно оружје за подобрување на животните услови во 8 Ноември, сакам веднаш јасно, концизно и прецизно да ви порачам. Еве што заклучив во овие 3 секунди. Денес пред мене гледам победници. Денес пред себе гледам победнички 8 Ноември. Велат дека денес сме дошле овде по вашите гласови. Ајде веднаш да расчистиме. Социјалдемократскиот сојуз, Сојузот за иднината, кандидатот за градоначалник Здравко Кочев, Кандидатот за градоначалник Здравко Коцев и кандидатите за советници во општина Штип добро знаат дека народот повеќе не се плаши. Добро знаат дека народот повеќе не може никој да го потценува. Добро знаат дека на 24 март народот ќе гласа за себе, за својата иднина, за своите деца, за своите поколенија. Ме гледате вака млад, меѓутоа верувајте дека и јас, исто колку и вие, сум загрижен за моментумот, за состојбата во која се наоѓа моето место на живеење. 8 Ноември е една од најголемите населби во нашата општина. 8 Ноември заслужува многу повеќе од раскопаните паркинзи пред стамбените згради, од голф игралиштата во форма на булевари. Заслужува многу повеќе од раскопаните тротоари. Заслужува многу повеќе од уништените паркови и зеленила. 8 Ноември заслужува европски изглед. 8 Ноември заслужува многу подобро. Мајка ти ја расплака, дете. Денес стоиме овде пред вас. Денес јас лично стојам овде пред вас, без грижа на совест, за да ви порачам, за да ви покажам дека сите ваши барања, сите ваши потреби се веќе дел од изборната програма на идниот градоначалник на општина Штип Здравко Коцев. Почитувани сограѓани, кога сме веќе кај Здравко Коцев, реално е да се каже дека секој епитет, секој атрибут кој ќе се залепи до неговото име, ќе биде максимално заслужен. Човекот едноставно има дела зад себе. Упорен, храбар, амбициозен, решен е и решителен на оваа населба и на овој град да им даде европски изглед, на оваа населба и на овој град да им даде изглед каков што вие барате, каков што вие заслужувате. Ве гледам вака сите среќни, расположени, ведри, насмеани и позитивни. Го делите истото расположение со мене. Па има и зошто да го делите. На 24 март сите заедно, храбро, обединети, достоинствено, демократски, сите заедно ќе ја извојуваме големата историска победа. Победа која ќе стартува токму од овде, од 8 Ноември. Победа за штипскиот, за македонскиот народ, победа за Штип, победа за Македонија.